Започнува актуелна тера. Еве ги вестите на денот. Шетале на сметка на заводот по Чорацин го оштетиле за преку 10.000 евра. Казна за возење велосипед од 10 години. Битолските студенти против екстерното. Се краде и сред бел ден. Савара Битола поднесе кривична пријава против лицето со иницијали ПГ 67 години, поранешен директор на Заводот за рехабилитација на деца со оштеден слух кој Чорацин и против лицето МБ 56 години, вработен како благајник архивар. Двајцата од Битола, поради постојање основи на сомнение за сторени кривични дела, злоупотреба на службената положба и овластување. Првопријавениот ја злоупотребил својата службена положба и овластување на начин што во периодот од месец март 2009 до месец јули 2011 година во повеќе наврати ненаменски потрошил средства за патни и дневни трошоци во земјата и странство од буџетската сметка на заводот, додека пак второпријавениот во својство на службено лице благајник архивар во заводот му вршел исплата на првопријавениот по приложените налоци. Исто така лицето ПГ ја злоупотребил својата службена положба и овластување на начин што од сметката на заводот извршил задолжително осигурување од автоодговорност и извадил зелена карта за приватно возило и дозволил ненаменска исплата на фактура за ноќевање во хотел во Охрид за неговата сопруга. Вкупната материјална штета која е предизвикана со превземените дејствија и која е нанесена на Заводот за рехабилитација на деца со оштетен слух кој Чорацин изнесува 710.563 денари. Лице помладо од 10 години не смее да вози велосипед на пат. Велосипедисти не смеат додека управуваат да водат животни, а на коловоз не смее да се игра, лизга, скија и санка, како и да се вози тротинет, ролери, скироли и друг. Ова се дел од одредбите на предлогот на новиот закон за безбедност на сообраќајот на патиштата. Маја Богоевска. Велосипед на пат може да управува лице кое е наполнило 10 години возраст. Ова стои во членот 230 став 1 во предлогот на новиот закон за безбедност на сообраќајот на патиштата. Доколку се постапува спротивно од одредбата, односно ако лице помлато од 10 години управува со велосипед на пат, родителот ќе плати казна во износ од 250 евра. Под изразот пат се подразбира сообраќаен објект на кој се врши сообраќај. Ова е само еден од членовите во предлог законот кои се однесуваат на велосипедистите. Возачот на велосипед со помошен мотор, на мопед, на мотоцикл, трицикл, лесен четирицикл и на четирицикл може да превезува други лица само ако на возилото постојат посебни седишта, а возачот на мотоцикл во страничната приколка. Тој не смее да превезува ни лице кое е под дејство на алкохол. Деца до 14 годишна возраст не смеат на велосипед да превезуваат други лица. Доколку не се почитуваат овие одредби, казната е 50 евра за возачот, односно за родителот или старателот на детето, кое постапува спротивно на одредбите. Во членот 99 стои дека освен лицата кои се превезуваат со велосипед со помошен мотор, мопед, мотоцикл, трицикл, лесен четирицикл и четирицикл, и возачот и лицата кои се превезуваат со велосипед треба да носат заштитен шлем на главата за време на возењето на патот, а ноќе или во услови на намалена видливост треба да носат рефлектирачки елек за време на возењето на патот. Казната за прекршување на оваа одредба е 50 евра. Казна од 50 евра ќе плати и оној кој додека управува со велосипед, велосипед на мотор, мопед, мотоцикл, трицикл на лесен четирицикл и на четирицикл, води животни. Според членот 120 од овој закон, на коловоз не смее да се игра, лизга, скија и санка, како и да се вози тротинет, ролери, скироли и друго. На тротуар или друга површина, определена за движење на пешаци, не смее да се игра или подолго време да се оставаат предмети, ако со тоа се попречува движењето на пешаците. Казната за прекршување на одредбата е 30 евра. Притоа во предлог законот, терминот коловоз се објаснува како дел од површината на патот наменет првенствено за сообраќај на моторни возила, кој е составен од една или повеќе сообраќајни ленти. Предлогот на новиот закон за безбедност на сообраќајот на патиштата има за цел да воведе нови решенија со кои ќе се зајакне безбедноста на сите учесници во сообраќајот и истовремено да се предвидат високи стандарди за лична одговорност на секој учесник во сообраќајот, велат од МВР. Рокот за јавен увид од страна на засегнатите страни и граѓаните на Република Македонија и за доставување на своите коментари, мислења и предлози ќе трае се до доставување на конечната верзија на предлог текстот на новиот закон за безбедност на сообраќајот на патиштата до владата на Република Македонија.
Се краде и сред бел ден. Бројни пријави поднела полицијата за лица кои извршиле разбойништво, а кражбите не се намалуваат. Во следниот прилог, еве како дење се краде велосипед од пред една продавница. Оливера Михајловска. Граѓаните стравуваат за својата безбедност откако зачестија кражбите и разбойништвата што се случуваат речиси секој ден годинава. Во Битола во стан извршена е тешка кражба при што се одземени пари во различни валути во вредност од околу 500.000 денари пред две недели. Момче неодамна беше ограбено среде белден на една од најфреквентните улици во центарот на градот. Жители од населбата Баденбалари секојдневно беа мета на крадци. Се почестите провали и кражби ги има и во доќаните. Како на филм, вооружени разбойници ја испразнија касата во Битолска штедилница во Старата Чаршија. Според полицијата, кражбите вообичаено ги извршуваат зависници од дроги кои провалуваат во возилата за да украдат предмет или делови за да ги препродадат. Статистиката покажува дека најголем процентуален пораст имаат тешките кражби на дрзок начин кои се зголемени за над 86% во однос на 2011 година. Тука најчесто спаѓаат кражбите врз постари жени кои крадците од задгрб сами или во груп и ги напаѓаат за да им го украдат накитот или чантите. Како заштита се поголеме бројот на продавници, дуќани, маркети и други објекти низ Битола кои поставуваат видеонадзор. Следниот видеозапис е од наш гледач кој вели дека пред неколку денови од пред продавница среде Белден му е украден велосипедот. На видеоснимката е регистриран целиот случај каде за неколку секунди вели гледачот некој му го кради велосипедот. Видеонадзорот е само една од мерките кои би придонеле за спречување на криминалот. Според криминолозите, неопходно е поголемо присуство на полицијата на улиците, а граѓаните се повеќе да ангажираат агенции за обезбедување за да го заштитат имотот. Нема траги на насилство на телото за кое има сомневање дека исчезнатата прилепчанка Дениса Марковска. Нема траги на насилство на телото за кое има сомневање дека исчезнатата прилепчанка Дениса Марковска. Обдукцијата направена во Институтот за судска медицина на островот Родос го потврдува тоа, а причина за смртта на жртвата најверојатно е давење. Детали за физичкиот изглед на телото не се соопштуваат, освен дека било без облека. Единствено за висината е познато дека била идентична како таа на Дениса. Во близина била пронајдена и една патика за која се претпоставува дека е на жртвата. Сега сите погледи се свртени во најавената ДНК анализа, која треба да ги расчисти дилемите околу идентитетот на жртвата, односно дали станува збор за 23-годишната прилепченка која исчезна од рускиот брод Серенисима. Еве што ќе гледате во продолжението на Актуел. На крајот од октомври ќе се додели првото решение за отпис на долгови. И за други теми покусата пауза, останете со нас. Вашето мислење нам не е важно, затоа што Дера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал dera.mk. Прашањето за ова недела гласи: дали треба да има екстерно тестирање и за студентите? Да, не. За резултатите од анкетата читајте на dera.mk или гледајте во вестите на Дера телевизија. Студенти од Битолскиот универзитет со донација помагаа на едно социјално семејство од Битола. Весна Шеровска. По повод неделата на млади, денеска студентите при Битолскиот универзитет заедно со Црвениот крст од Битола со прехранбени хемиски продукти го помогнаа социјалното семејство Ангелевски од Битола. Неда Ангелевска не работи, живее заедно со нејзиниот син, корисник е на социјална помош. Многу му благодариме на студентите. Од Црвен крст, што не не заборавија, што ни поможва. За нас представува многу големо задоволство, што ни поможвате. Денес доделивме мала хуманитарна помош за едно семејство кое имаше потреба од таа помош. Продуктите се прехранбени и хигиенски други продукти. Бидејќи нашиот универзитет е распространет низ повеќе градови, успешно реализираме повеќе крводарителски акции во текот на академската година на сите факултети. Со цел да ја промовираат мисијата на Црвениот крст и да прават десеминација на мисијата, двете страни, Црвениот крст и студентите, ставија подпис на меморандум за соработка. Студентската младина е таа што треба да дарува крв и да биде
многу активна во областта на крводарителството, во областта на првата помош, социјална хуманитарна дејност и така. Двете страни се надеваат дека со овај меморандум соработката во иднина ќе биде многу плодна и успешна, посебно во делот на крводарувањето. Понеделник е последниот рок кога граѓаните од ранливите категории може да понесат барање за отпис на долговите. Продолжување на рокот нема да има, досега се поднесени околу 34.000 барања. Оливера Михајловска. Очигледно е дека последиците од светската и европската криза оставија трага врз регионот, па граѓаните во еден дел не можат да ги исплатат собствените обврски. До сега се поднесени 33.200 барања за отпис на долговите од како владата ја овозможи оваа мерка, а според вице-премиерот Ставревски, првите решенија за отпис се очекуваат при крајот на овој месец. Граѓаните масовно ја искористиле можноста да поднесат барање. Во сите градови имало интерес, најмногу во Скопје, но исто така и во другите градови, Прилеп, Тетово, Битола, секаден из Република Македонија. Ке се отпишуваат долгови што се направени заклучно со 31 декември 2013 година, а се однесуваат на електрична енергија, долгови кон Македонската радиотелевизија за радиодифузна такса и долгови кон банките направени врз основа на негативни салда на тековни сметки и потрошувачки кредити и картички, како и долговите за парно грејење во градовите каде што има снабдување со парно. Рокот за поднесување на апликации истекува на 13 октомври. Граѓаните треба во Центарот за социјални работи во населеното место каде што живеат да пополнат формулар, да напишат како вид на долг имаат и во која категорија на граѓани спаѓаат, во однос на тоа дали ги задоволуваат условите на законот. Можност да им се отпишат долговите имаат граѓаните што се приматели на социјална помош, граѓани што се невработени и активно бараат работа подолго 12 месеци и семејствата во кои поради смрт, тешка болест или инвалидитет на еден од брачните другари се случило да не можат повеќе да ги плаќаат обврските. Потоа центарот ги доставува тие барања до владината комисија која потоа ги обработува, што значи ги собира информациите од различни институции, од агенцијата за вработување, потврда дека граѓанинот е невработен, од УИП потврда дека нема дополнителни приходи. Ги споредува тие податоци со податоците кои граѓанинот ги дал, ги споредува со податоците кои стојат кај ЕВА на банките и слично, и доколку се поклопува, ќе се донесе решение за отпис на долгот. А министерот за финансии Зоран Ставревски апелираше да не се чека последниот ден за поднесување на барање за еднократен отпис на долг поради избегнување на гужви и нервози пред шалтерите. Комисијата работи со полна пареа, 8 часа на ден ги анализираат, разгледуваат барањата, документацијата, секојдневно. Голем број на барања се прописно поставени, односно со валидна документација. Се разбира, има и други кои што граѓаните може би заради помала информираност сметале дека може да влезат во таа категорија, но тоа е задача токму и на комисијата, да го провери секое барање, да констатира кои од тие барања се согласно закон и истите да ги одобри. Уште еднаш би сакал да ги повикам сите граѓани кои што ги исполнуваат условите, особено оние кои што се приматели на социјална и постојана парична помош, да искористат оваа можност и да го поднесат своето барање како би можеле да добијат еднократен отпис на своите долгови со оглед и на фактот дека овој проект се спроведува само еднаш и потоа повторно нема да се повтори. Топ тема кај студентите и професорите од факултетите е предлогот за воведување екстерно тестирање во втора и четврта година. Битолските студенти велат дека тоа не е потребно. Весна Шеровска. И во Битола поделени мислењата меѓу студентите за планот на Министерството за образование и наука за екстерно тестирање за нив, но доминираат оние кои се противат на ваквиот предлог. Тие во петокот дознаат дека ќе треба два пати за време на студирањето да полагаат државен испит. Не треба да има екстерно тестирање. Зошто? Затоа што не можеш ти да го оцениш на детето колку учи во на полугодие, на пример во четврта година средно. Па мислам дека не треба да има екстерно тестирање. Тоа на студентите му е плюс оптеретување, доволно е наставната програма. Не треба да има. Не. Треба да има. Не треба да има екстерно тестирање. Е па тоа е нешто плюс како тие што определуваат законски, како што воведе во средно, така и сега во факултет, се знае тие што учат, ќе си положат, немаат потреба.
Од студентскиот парламент при Битолскиот универзитет се уште немале изградено став околу ова прашање, но внимателно ги следеле последните најавени измени во високото образование, со кое се предвидува државен испит или така наречено екстерно тестирање за студентите. Најавите се само најавени од Министерството, значи се уште немаме прецизни податоци како ќе се извршува и како ќе се спроведува ова државен испит, и затоа се уште немаме изградено став. Доколку имаме подетални податоци, би го анализирале овој процес и секако би излегле со јавен став. Мислам дека на државните универзитети има висок квалитет, но секако ова би било некоја мерка на, односно проценка на вредноста на студентите и нивниот квалитет на образование. Веќе неколку дена не стивнуваат реакциите и критиките околу ова прашање. Според министерот за образование и наука Спиро Ристовски, целта на воведување посебен испит во рамки на високото образование е да се обезбеди квалитетен филтер кој ќе биде верификација на квалитетот на високото образование во Македонија, а пак студентите категорични, дури 93%, не се согласуваат да бидат екстерно тестирани. Само 7% сметаат дека евентуално би било оправдано да има државен испит на крајот од студирање, по примерот на одредени факултети за кои се добива лиценца за работа, но не и во втора година, на средина од студирањето, пред се поради тоа што високото образование се оценува според кредит трансфер системот. Од почетокот на идната година, над 70.000 компании ќе можат да одберат свој снабдувач на електрична енергија од третата фаза од либерализацијата на пазарот на електрична енергија. Станува збор за мали и средни фирми и институции кои досега електричната енергија ја плаќаа по регуларна тарифа. Новите учесници на пазарот со оваа реформа ќе, што ја спроведуваме со целосна подршка на владата, ќе добијат можност да ги намалат своите трошоци за електрична енергија. На македонскиот пазар има 7 снабдувачи со електрична енергија. Новите потрошувачи на либерализираниот пазар ќе можат да изберат еден од тие 7 регистрирани снабдувачи со електрична енергија. Конкуренцијата меѓу снабдувачите треба да донесе пониски цени за потрошувачите, што во значајна мерка може да им го намали трошокот во работа и да ги направи поконкурентни во дејностите со кои се занимаваат. МЕПСО, преко операторот на пазарот, одговорен за организирање и управување со пазарот на електрична енергија, е подготвен во целост да ја спроведе и третата фаза од либерализацијата, изјавил Кирил Ачковски, директор на операторот на пазар на електрична енергија, составен дел од МЕПСО. Според него, мора да се знае дали квалитетот на електрична енергија што ја купуваат потрошувачите не зависи од снабдувачите, туку исклучително од операторите на преносната и дистрибутивната мрежа. Вчера во село Ропотово, Прилепско, на крстосницата за село Лажан, и полициски службеници се обидувале да запрат товарно возило кое нелегално превезувало огревни дрва. Полицајците биле попречени од друго возило Голф со прилепски регистарски ознаки, управувано од лицето со иницијали С.Е. 33 години од селото Црнилиште, кој удрил во полициското возило. Товарното возило успеало да побегне, а полицајците биле приморани да испукаат неколку куршуми на предупредување, а пукали и во задното десно тркало. Голфот не застанал и на патот за село Кошино, поради неприлагодена брзина, излетал од патот во ендекот од левата страна. Подоцна тој и неговиот брат, мае 32 години, биле приведени во полициската станица. Еве што донесува светот на Актуел. Во размената на заробеници меѓу Турција и Исламската држава и двајца македонци. И за други вести од светот, покусата пауза. Останете со нас. Врвните музички имиња од светот, Антал Залај и Александро Кроста, настапија на Интерфест. Презентирана изложбата «Кинески хороскоп» на Татјана Манева. Камерниот оркестр на Битола под диригентска палка на Александро Дагустини. Декорум, креативно катче во нашиот град за декорации. Здравствените власти во Мадрид соопштија дека четворица луѓе се наоѓаат во болница поради сомневање дека се заразени со вирусот на ебола. Ова се случува еден ден откако медицинската сестра што лечела двајца пациенти од ебола почна да покажува симптоми на болеста и беше изолирана.
Заразената сестра влегла кај болните два пати била облечена во заштитна опрема, меѓутоа опремата не била соодветна за заштита од ебола. 44-годишната медицинска сестра сега се лечи со користење на антителата од оние што предходно беа инфицирани со вирусот, пренесе Reuters. Хоспитализираните се сопругот на медицинската сестра, друг здравствен работник и патник што бил во една од погодените западноафрикански земји. Околу 22 луѓе со кои контактирала жената, која сега често се нарекува шпанската ебола сестра, се идентификувани и се следат, рекле здравствените работници во Мадрид. Джихадистите од терористичката организација Исламска држава и покрај воздушните напади од коалицијата предводена од САД во вторникот наутро влегле во три квартови од курдскиот град Кобане, во кои речиси веќе нема жители, јавуваат агенциите. Курдските сили на одбраната на третиот курдски град според големината во Сирија ноќта кон понеделникот успеа да го одбијат нападот на джихадистите, кои што сепак кон крајот на денот успеа да навлезат во градот и да го развиорат своето црно знаме. Доколку Исламската држава го завлада и целиот стратешки град Кобане, тогаш ќе обезбеди целосна контрола на територијата по должината на сириско-турската граница. Веродостојни се тврдењата дека се одвивала размена на затвореници помеѓу терористичката Исламска држава и Турција, во која биле инволвирани джихадисти од Велика Британија, пренесува BBC. Според Times, размената е листа на джихадисти предадени на Исламска држава, а во неа биле и двајца македонци. На листата уште се наоѓаат и двајца британци, тројца французи, двајца шведјани, еден швајцарец и еден белгиец. Сомалиската војска освои клучно пристаниште од исламистите на Ал-Шабаб. Сомалиската војска, поддржана од силите на фронирана во оваа земја, го освои стратешко важното пристаниште Бараве, што досега беше во рацете на милитантната исламистичка група Ал-Шабаб. Бараве се наоѓа на 200 км јужно од главниот град Могадишо и 6 години беше под контрола на исламистичката група, користејќи го како своја војна база за терористичките напади кон главниот град и кон другите делови од земјата и соседството. Жители на Бараве им изјавиле на репортерите кои се пробиле до овој град дека исламистите почнале да се повлекуваат уште од петокот. Повеќе од 100 нелегални мигранти исчезнале откако нивното бродче потонало крај либискиот брег. Десетици тела на удавени спливале во водата. На брочето имало околу 250 лица главни мигранти од Сирија и земјите од југот на Сахара. Властите успеале да спасат само 70 од нив. Потрагата по имигрантите продолжува, но шансите да има преживеани се минимални, бидејќи инцидентот се случил пред Вадена. Либија во последните години се претвори во појдовна точка за имигрантите од Африка, кои се обидуваат да го пресечат Средоземното море на патот кон Европа. Два авиона се судриле на аеродромот во Даблин. Двата авиона им припаѓаат на нискотарифната ирска авиокомпанија Ryanair. Истрагата треба да утврди како успеале да се судрат со крилата. Два Боинга 737 на Ryanair се судриле рано утрово на аеродромот во Даблин додека се движеле по пистата. До несреќата дошло кога авионите еден на пат од Единбург, а друг од Брисел се судриле со крилата толку силно што врвот на крилото од едниот авион останало заглавено во крилото на другиот авион. Сега и за времето во наредните денови. Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. Како ќе биде времето утре во Македонија? Следува временската прогноза за времето утре во регионот.
какво ќе биде времето утре во Битола. Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Евеа прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Какво ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Тука е крајот на Актуел. Благодариме што бевте со нас, останете со Тера.